Демирхисарска слоештица село на 50 километри од Битола. Некога со многу жители денеска проречено. Останале старите, а младите ги има повремено, кога сака да избегаат од градските средини и да најдат мир и природа. Но и ова село го има проблемот со загадувањето. Ако во урбаните средини има многу луѓе кај што понекогаш велиме дека е и нормално да се загадува, тогаш зошто во средините каде што природата е недопрена, има малку луѓе, а притоа имаме загадување. Дедо Зоран има 83 години. Вели, пијам што пијам, било сок или вода и шишињата ги собирам. Го прашавме тогаш кој зошто ги загадува нивните реки. Некој неписна, некој за инает. Така. А ја не вогам, так и кај сам право еве. А кој е Стојче? Човекот од кој што, како што ни рекоа, некогаш на времето, на жителите, коските им се треселе. Постоеше санитарен инспектор, се викаше Стојче, искрено презимето, не се сеќавам како му беше, но беше многу висок и носеше едно ташниче црно. Кога ќе поминеше по селава Стојче, значи на мештаните коските им се тресеа. Да не случајно го извади тефтерчето и да запиши некого. Тогаш беше беспрекорно чисто, реките беа кристално чисти. И класнето од Битола беше таму. Вели дека е среќна што луѓето се фатиле за работа и дека свеста сега се подигнува. Професорката од медицинското училиште во Битола, која е попозната со акцијата Мети си со класнето, ја прашавме зошто Слоештица е толку загадена. Една ваква природа која што ни е дадена од Бога, да не ја чуваме, а одиме секаде по светот и се сликаме по тамошните села и ни е привилегија да кажеме дека сме посетиле некое село во странство, а нашето да не си го гледа. Јас мислам дека малку е разочарувачко и кажува нешто за нашиот народ, што треба да размислиме самите што е. Пушти го порекана, нека оди удолу. Ете, со ова реченица ни го опиша нашиот менталитет. Во овие реки, што е она уникатно? Во овие реки се уште живе пелагониската пастрмка, Салмо пелагоникус, и го имаме речниот рак, Астакус астакус. Ова е едно од потенцијалните подрачја, бидејќи се уште имаме видови кои што се ендемични за другите, за нашите краеви. Едно време ја пиевме оваа вода. Така било некогаш тука. Веќе година и пол спроведуваме акција на селектирање на отпадот. Гледате и самите, имаме бели, зелени, црни вреќи и сите волонтери кои што денес учествуваат во оваа акција знаат кој дјубре каде да го селектират. А загадената Слоештица ја знаеме по пелагониската пастрмка, речниот рак, кој се на листата на загрозени видови на Меѓународната унија за заштита на природата, Валавиците и Водениците. Та е родното место на Петрема Андреевски. Областа е прогласена за значајно растително и подрачје на птици и е средиштето на потенцијалното подрачје Натура 2000. Токму затоа се случува не игнорирај, реагирај, но не еднаш, ќе треба повеќе пати. Оти ако уште и селата ни се загадат во мера како и градовите, можно е да ни се случи она народната, матната, ќе наоднеси.